One-on-one web content brought to you by Good Nature. Слаткар, веднаш да ја отстапиш левата страна од креветот на Сања. Олгица Христовска, чашата сѐ уште не е преполна. Маленко, имаш ли чуено за заштита? Јани, бркот мора да го избришеш веднаш по излегување од судница. Добре дојдовте. Order in the court. Тоа се вика мир во судот. Не. Добре дојдовте во новата епизода на Само Жаре може да ми суди. Имаме нов случај. Правдата повторно ме повикува. Жарко, Жарко, си се фалел. Ова иначе вистинска песна, кој и да мисли дека не. Вечера пред нас е Викторија Лоба. Таа сака имено да аплицира за македонско државјанство. Викторија Лоба. Тишина! Тишина, Ѓоко. Тишина. Викторија Лоба, да се биде Македонец, да знаеш, е гордост и привилегија, па затоа сме тука пред цела аудиториум, би рекол, и пред цела Македонија, јавно, на јавна седница на владата и на судот, и на собранието, очигледно, да одлучиме дали Викторија ја знае нашата земја и култура пред да донесеме финална одлука. Викторија! Така. Викторија, прашање прво. Како се пие ракија? Ракија се пие лека по полека, со мезенце, со сиренце и други мезиња. Добро што кажа други мезиња, инаку ќе беше неточно. Одлично, три поени. Три поени. Три поени. Благодарам, судија. Викторија! Така. Нели те викаат Вики? Не, не ме викаат Вики. Не? Не ме викаат. Негативни 200 поени. Негативни 200, негативни 200 поени, бидејќи очигледно другарките не и се од Македонија. Судија, вие можете да ме викате Вики, ако сакате. Ќе размислам, Викторија. Сепак не сме толку блиски, прв пат те гледам во живот. Викторија, замисли ја следнава ситуација. Ти излегува некој чуден осип на раката. Што правиш прво? Па, прво тоа го препишувам на промаја и веројатно го мачкам со ракија. Така? И се жалам потоа на сите. Океј, мислам дека е маестрално. 11.000 поени. 11.000 поени. Се гледа дека имаш години и години искуство. Викторија, Благодарам, одиме со најтешкото прашање. Продолжи ја реченицата. Името? Ми е Викторија. Не, не и не. Како не? Името не го даваме. Името не го даваме! Тоа е одговорот, Викторија, да не должиме многу-многу. Овие одговори покажаа дека имаш половични, би рекол, познавања, дека имаш, да речам, ајде, еве, преодни 51% на тестот за македонштина. Преодни! Благодарам, судија. Преодни. Тишина! Викторија, државјанството доаѓа со цена. Ќе мора да го промениш името и презимето. Бога ми, од Викторија, нема прашање, од Викторија Лоба ти од денеска си Вики Лобовска. Господин судија. Прво и прво. Нели се договоривме дека името не го даваме? Што презиме е тоа Лоба воопшто? Тоа влашко ли е? Не, руско е. Океј, маестрално. Ова беше тест, тестот го помина сосема заслужено. Викторија Лоба, Македонка! Тара! Фала многу, благодарам.